Зошто Македонија не е бренд? Тоа што Охрид има езеро не го прави посебен град, оти има многу градови со езера. Ниту пак бил градот на светлината, оти тој атрибут го има Париз. Така сме мислеле гледајќи ги нештата во Охрид, но тоа не е вистинското нешто што ќе ги привлече туристите. Мислам дека Македонија не е бренд бидејќи не е доволно промовирана. Во моите истражувања кои ги работев, луѓето не знаеа ни Охрид каде, ниту што е. На трибината се зборуваше и за фактот што многу производи препознатливи карактеристични за Македонија, само заради тоа што не биле регулирани или патентирани, сега се продаваат и представуваат како брендови на други земји. Дури проблемот со името беше дискутиран за тоа како Македонија да биде успешна во услови на негирања и блокади. Прашавме дали Македонија во Америка ја препознаваат како Грчка. Да, го забележав тоа на моето патување кога бев во Атина, во возот, кога разговарав со една жена на која му се обратив и го кажав името Македонија, таа рече не, тоа не е Македонија. Според него, рекламата ја има најважната улога. Иако имаме реклами во земјата и надвор од неа, сепак тоа не било доволно. Но не е доволно промовирана во Америка и тоа викам дека треба да го направите. Треба да направите реклами кои што ќе ја промовираат Македонија во Америка. Трибината ја организираа БАС Институтот за менеджмент и телевизија и Организацијата за мултилингвална и мултикултурна хармонија.